Метео, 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 Велес, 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 Велес. Чекор пред времето. Метео Велес, 2 февруари, четврток, 2022 година. Да не беше нешто денеска празник? Ајде малку да се пошегуваме. Остана така денот 2 февруари, демек празник за некој си. Како и да е, одиме со временската прогноза. Во попладневните, вечерните часови веќе ќе има појава на врнежи од снег на северните, северозападните, потоа јужно од Велешкиот, Скопскиот регион, југозападно од Велешкиот регион, потоа некаде околу Охридско-Преспанскиот регион, Прилепско, Кавадаречко, потоа североисточните и источните делови од државава, но снег на југоистокот тешка работа. Таму ќе има само дожд и можно е да има некаде пропрскување на дожд и снег, микс, меѓутоа за прав снег, вистински снег на југоистокот, Гевгелиско, Валандовско и Богданци, тешка работа таму, меѓутоа можно, ајде да речеме, еве, сантим, два некаде да проврне, меѓутоа за сега модулите не покажуваат тоа дека ќе се случува во текот на вечерните, ноќните часови, утре сабота, предпладневните часови и недела. Ќе има силен до засилен ветер, некаде и на моменти доста силен ветер, каде што брзината ќе надминува и над 80 километри на час. Снежната покривка на повисоките места, односно на планините, ќе се зголеми, а на другите места, на некои пониски места, под 600, 700, 500 метри, ќе има некаде околу 2, 3, 4, 5, 6, можеби и 7 сантима снег. Ајде сега да видиме што сме предвиделе на 30-ти. Метео Велес. Значи, некаде од кај викендот и понатаму ќе има доста, доста ниски температури. И еве, кога сме веќе кај температурите, еве, гледаме дека температурите на високите места во текот на следните денови, поточно некаде од кај сабота, недела и следната недела, до кај средината на следната недела, температурите би се спуштиле на некои места и до кај минус 14, 15 степени. Тоа го велам на високите места, а додека на пониските места температурите би се движеле помеѓу 6, 7, 8 и минус 10, 12 степени. Гледаме во западниот дел, кај Беровскиот регион ќе се спуштат до кај 12, па и 13 степени. Во западниот дел некаде минус 13, 14, 15, па можеби минус 16 степени на оние високи места. Шар планина, потоа високите места околу Галишица, Солунска глава. Таму температурата ќе се спушти и на минус 15, 16 степени. Значи, оној дел, северозападниот дел, шарпланинскиот дел. Значи, ќе биде доста студено. Е, тога може да речеме дека навистина ќе биде студено. И преку ден температурите ќе бидат некаде од кај минус 1, 2, 3, 4, 5, 6 на некои места. Значи, и преку денот температурите ќе бидат негативни. Гледаме дека долж повардарието, Скопскиот, Велешкиот и надоле температурите ќе бидат негативни. Дури и во Гевгелискиот регион температурите ќе бидат минус 5 степени. Метео Велес. Ето, ова е сѐ што ви подготвивме за временската состојба во следните два-три дена и она што го најавивме на 30-ти за следната недела. Ви благодарам на вниманието и секо добро. Метео, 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 Велес, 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 Велес. Чекор пред времето.